По ексклузив, ќе гледате дали сведочењето на Роберт Саздо во судот во Солун ќе го спаси Панки од затвор. Ексклузив ги има деталите. Алондра Кабрера, мисицата на Мексико, тверкаше пред нашата камера. Модна ревија на познатата мексиканска дизајнерка Силвија Пола Перес во нашиот главен град. Гледајте ексклузив денеска во 18:15 часот на 1 ТВ.